The American Corner provides, Американското каче Скопје за прв пат се отвори во јануари 2005 во градската библиотека со релокација во 2013 во националната библиотека. Ние сме среќни од изгледот, значи на американското каче, особено затоа што сам дел и учество во изгледот и во планирањето на американското каче има самите оние корисници. Овој нов простор ќе овозможи ресурси за сите корисници, за социјални активности, друштва и активности кои што промовираат иновации, кои што промовираат makerspace активности, промовираат наука, техника, инженеринг и математика помеѓу младите луѓе. Очекуваме најмногу да биде посетен од младите, нашите млади сограѓани кои што сакат да научат за образовниот процес во САД и да добијат информации за стипендите кои што се на располагање за нашите сограѓани. Сакам да го изразам нашето задоволство, просторите ги обезбеди општиниот центар вработените, така што и понатаму продолжуваме со овој партнерски однос.